Огранокот на Алтернатива во Тетово повторно го избра Дритан Беджети за председател, а во соопштението се наведува дека тој е избран со мнозинство гласови и дека има поддршката од Огранокот. Пред известно време од овој огранок беа исклучени Дритан Беджети и поранешниот директор на железницата Мајан Весели. На објавените слики се гледа дека на средбата учествувал и пратеникот Хисни Исмаили. Треба да се нагласи дека председателот на Огранокот Тетово го именува и разрешува собранието на Огранокот на Тетово. Лидерите на партијата без консултација со Огранокот одлучија да го разрешат и исклучат од партијата првиот човек на Огранокот и функционерите на Огранокот само затоа што побараа мобилизација на структурите. Ова резултираше со вчерашната средба на која членовите на Огранокот Тетово со мнозинство гласови одлучија Дритан Беджети да продолжи да ја врши функцијата председател на Огранокот. Демократската борба ќе продолжи внатре во Алтернатива за доброто на партијата. Генералниот секретар на Алтернатива Зекирија Ибрахими пред една недела изјави дека Дритан Беджети веќе не е член на Тетовскиот огранок и дека овој огранок функционира без никакви проблеми. Партијна Алтернатива на седиста органот и на седиста корче кој башконим тој звилот. Као индивид ќе му ткен еден мендимет ндрушме ќе не и респектојма тоа, но као Asnjë vendim dhe asnjë mbledhje të degës të Tetovës që e ka kundërshtuar këtë lloj bashkëpunimit, edhe vet kryetari i degës të Tetovës, i cili më nuk është antar i partisë sonë, edhe ai, më thënë, atje ka dalë si individ dhe jo si përfaqësues i degës të Tetovës. Kështu që dega e Tetovës të funksionon në mënyrën më të mirë dhe nuk ka asnjë problem. Во текот на денот ТВ21 неколку пати се обиде да стапи во контакт со портпаролот на партијата Орхан Муртезани, но тој беше недостапен и не одговараше ниту на писмените пораки во врска со реизборот на првиот човек на Тетовскиот огранок Дритан Беджети. Пред една недела преку пресконференција третина од Централното собрание на Алтернатива побараа од председателот Африм Гаши да ги разреши Беким Сали и Зекирија Ибрахими со образложение дека не ги исполнуваат обврските на партијата и не се достојни за функцијата што ја имаат.